Почитувани господине председател Димитар Ковачевски, почитувана министарка Кая Шукова, почитуван градоначник на Дојран Анго Ангелов, почитувани присутни, драги пријатели. Голема чест ми е да сум денеска тука со вас и да со големо задоволство тврдувам дека односите меѓу нашите две земји се одлични, пријателски и без отворени прашања, што е посебна вредност во денешно време која е треба да се негува и дополнително да се развива. Соработка меѓу двете земји на различити полија е интензивна и разновидна. Луѓето на двете земји се многу поврзани. Ова е само уште еден доказ за силните врски меѓу словенците и македонците кои се очигледни на сите области. Затоа би сакал да ја искористим оваа прилика да ја изразам мојата желба да најдеме можности за уште подиректна соработка врз основа на добрите основи што ги изградивме низ годините. Меѓусобното почитување и отворениот дијалог. На крајот на 2023 година очекуваме рекордна трговска размена меѓу двете земји, која значително ги надмине 400 милиони евра. Покрај нашите инвестиции се трудиме да придонесеме и за развојот на македонското општество преку развојна соработка. Вашата земја е наш важен партнер во областта на меѓународна развојна соработка, бидејќи од 2010 година има добиено 37 милиони евра словеначка помош на развој. На полето на билатерална техничка помош, која се одвива преку МНР, во 2023 година ќе се спроведат различити активности. Преку Центарот за Европска еднина е финансиран проектот помош за поглавје 24, финансиски истраги во износ од 218.000 евра и регионален проект за зајакнување на социјалната отпорност во борбата против странските дезинформации во вкупен износ од 60.000 евра. Центарот за развој и финансии во 2022 година започна со реализација на проект на областта на едукација на сметководители во јавниот сектор на второ ниво во Северна Македонија, вредност од 200.000 евра. Започнат и трогошен регионален проект во областта на ефективно управување со јавните средства на државата во вкупна вредност од 255.000 евра и во областта на управувањето со домашни приходи за одржив развој со вкупна вредност од 146.000 евра. Учесници на обуките се државни службеници на Северна Македонија. Ги поддржуваме и невладните организации, проектот Требеларка, кој е избран као носител на позитивни промени во Северна Македонија, вкупно вредност од 268.000 евра, кој го спроведува хуманитарното здружение АДРА Словенија во период од 2023 до 2025 година. Проектот реконструкција на градба на хидросистемот Злетовица годинава завршува. Во моментов се одвијат завршните активности за предавање на опремата за употреба и обука на вработените. Вредноста на проектот е 371.000 евра, донацијата на Словенија 155.000 евра. Според висината на одбиени средства, Северна Македонија е втор најголем примател на размена помош од Република Словенија. При донесување одлуки за проектот за размена соработка, секогаш ги следиме вашите потреби и приоритети. Како што е проектот за комунално уредување на Дојранското езеро со цел заштита на природен споменик од меѓународно значење. Предолжениот проект не е само од билатерално и национално значење, туку и меѓународно, бидејќи Дојранското езеро е заштитено со Рамсарската конвенција за заштита на светските мочуришта и дел е од иницијатива Балкан Грин Белт и е важен елемент за миграцијскиот пат за многу птици. Затоа би ние во амбасадата на Република Словенија во Скопје решивме активно да ги поддржиме овој проект, бидејќи сакаме да и идните генерации да уживат во убавината на Дојранското езеро. Благодарам.